Благодарам образложението од страна на заменикот министер. Јас и во изминатиот период, исто и денеска ќе предупредам на неколку работи кои што се процедурални повеќе и се однесуваат на тајмингот, односно на времето кога ни се доставуваат овие работи. Минатиот пат, односно неколку пати, предупредуваме како пратеничка група да испраќањето на овие припадници на силите, односно на единиците на армијата на Република Македонија во мисии меѓународни, што не се под НАТО, да се доставуваат на време. Ова денеска што го имаме повторно, значи гледаме дека испраќаме припадници во мисија во време трајање од месец ноември до мај, а веќе сме ноември, веќе е средина на месец ноември. Мислам дека сите овие мисии однапред се знаат, значи на годишно ниво, припадниците односно раководството на Министерството за одбрана знае дека во текот на годината има одредени мисии, дали е тоа Централно Африканската република, дали е Алтеа и така натаму, сега да не ги редам. И мислам дека можат овие работи да се гласаат со време. Затоа што на овој начин го скратиме времето, односно процесот на подготовка на тие што треба да ги испратиме. Јас знам дека армијата, односно раководството на армијата е соодветно подготвено за овие активности, знам дека си течат работиве, знам дека ова е само на некој начин се третира како проформа, меѓутоа морам да предупредам уште еднаш дека не треба на тој начин да приоѓаме и уште еднаш ќе апелирам да во иднина сите овие мисии кои што ги одлучуваме, за да ги, односно одобрение што ги носиме, одлуки на собраниска седница, за да ги испраќаме луѓето, тоа да го правиме на време. Сме го кажале тоа до сега, сме давале поддршка. Ако нешто е итно, случајно, ако тука сме, ќе се собереме, ќе го изгласаме. Меѓутоа, да не се случува да се доведуваме во ситуација да го ставаме собранието во една ситуација каде што ќе гласа за нешто што, односно да нема да антидатираме. Минатиот пат антидатиравме мисија, исто за Алтеа беше, кога замина луѓето. Значи, веќе беа заминати, а ние носевме одлука за праќање. Така би упатил апел. Не е проблемот во Министерството за одбрана, знам дека луѓето си имаат завршено таму работата, меѓутоа гледам дека предлогот во собранието е стигнат, односно одлуката на влада е носена на 1 ноември. Значи можело тоа да се заврши многу порано, затоа што тоа е однапред планиран процес годишен. Тоа е првата работа. И втората работа, нема многу да одземам време, сакам да укажам на процесот на селекција кој што се прави во Министерството за одбрана, и тоа го знаете сите. Тоа го знаат сите, дури јас напишав и во еден пост, тоа го знаат дури и врапчињата во касарните. И сакам ова јавно да го обелоденам овде, посебно за оваа мисија за Алтеа, што е така примамлива, условно кажано мисија која што не изискува дополнителен ризик од припадниците, не е со некој сериозен ризик, значи се врши има висок степен на корупција при испраќањето на припадниците, се дава мито за мисијата во Босна и Херцеговина. Митото е околу 3500 евра. И тоа го знаат сите што треба да заминат. Не викам дека сите што заминуваат дале мито. Меѓутоа, проблем тука во овој дел е тоа што ние немаме критериуми за испраќање на мисија. Па имаме ситуација каде што луѓе кои што ниту еднаш не биле на мисија, значи, од разноразни причини, не знам, да не навлегувам во кои си причините, меѓутоа имаме ситуација каде што луѓе заминуваат по неколку пати на мисија, по 3 до 4 пати на мисија. И сега ќе видите колку е тоа доходна таа мисија, затоа што реков не е некоја мисија која што изискува и бара дополнителен ризик од припадниците, луѓето се подготвени да платат и тие даваат по 3500 евра за испраќање на мисија. И тука мислам дека треба Министерството да се замисли малку, значи да пропише критериуми за испраќање во мисии. Тие критериуми да вршат сите, значи не без разлика дали станува збор за сега влада на СДС, утре ќе биде влада на ВМРО и така натаму. Значи мораме да пропишеме критериуми за учество во тие мисии. Тоа е првата работа. Втората работа што сакам да ја потенцирам, а и минатиот пат вие не бевте председател, беше вашиот заменик, побарав да направиме една затворена седница, предложив да направиме една затворена седница на која што ќе биде поканета министерката за одбрана, каде што ќе ни даде соодветни податоци, соодветно образложение за тоа
што ние како партеници треба да знаеме во врска со активностите на Министерството за одбрана во делот на поддршката на нашите пријатели од Украина, тоа е првата работа. Значи да не запознае со ситуацијата тамо што се случува и така натаму. Значи тоа да биде затворена седница. Претпоставувам дека сите имаме интерес од овие работи, значи да ги знаеме што точно се случува, односно што прави нашето министерство од тој аспект. И третата работа што сакам да ја кажам, тоа е дека сакам да упатам една критика до Министерството за одбрана, затоа што во делот, и таа е сега неврзана за оваа точка, меѓутоа сакам да биде останата забележана и да ја слушнеме сите, тоа е дека кога го носевме законот за служба во армијата на Република Македонија, тука во оваа сала се носеше, со консензус беше договорено, значи да нема амандмани, да помине законот за служба, сите овие привилегии што ги добија припадниците, односно да ги исправиме неправдите кои што се правени. И еве пак не викам, не се неправди правени од СДСМ или од ВМРО, направени се неправдите, постоеле, се договоривме да ги исправиме. Гласавме со консензус и тука, гласавме и доле во сала. Меѓутоа не се спроведува тоа што е договорено, односно што е изгласано. Сите знаеме дека системот за плати во Министерството за одбрана на некој начин е променет, меѓутоа исплатата во моментов на платите не оди согласно законските процедури и таму во моментов имаме настанато хаос во делот на платите. Тоа заменикот министер веројатно го знае. Доколку продолжиме, значи на овој начин да се однесуваме, мислам дека ќе нанесеме штета на системот за одбрана, затоа што се создава сериозен револт доле кај припадниците. Ако веќе сме договориле, значи покачување на плата 7, 8, 9.000, 10 кај некого, значи кај највисоките чинови и така натаму, кај помалите и помалку, да сега се гордееме, односно да се фалиме дека сме покачиле плата од 2000 денари, мислам дека е некоректно, а до тоа покачување сме стигнале со промена до вредноста на бодот. Ние во моментот во Министерството за одбрана имаме ситуација каде што на еден припадник има две вредности на бодот на плата. Ја не знам дали постои такво нешто во други институции на државата. Значи, еден припадник има две вредности на бодот на плата. И плюс вредноста на бодот, ќе ја земете целокупно за сите припадници, 38 различни вредности на бодот има. И мислам дека тоа е несериозно, затоа што тука ако сме во закон сме ставиле плата по чин и плата по должност, и сме сметале дека вредноста на бодот ќе остане како и до сега една вредност на бодот, и така налага законот. 147 признава само една вредност на бодот, а не 38, и не по две вредности за еден припадник. Мислам дека треба да се држиме до законските прописи. Зашто го кажувам ова? Затоа што утре ќе следат тужби од припадниците на армијата, тоа ти веќе сите го знаат. Ќе следат тужби и ќе има дополнителни побарувања, ќе има и судски загуби, и судски трошоци, и сето тоа ќе ни се одрази на Министерството за одбрана. И тоа можеби ќе се реализира сега, можеби ќе се реализира и во текот на следната влада што ќе ја предводи ВМРО ДПМНЕ. И пак ќе го доведеме системот во една блокада. Затоа апелирам уште еднаш да се размисли на оваа ситуација, да се исплаќаат платите на вработените онака како што сме ги гласале во собранието, а не така како што договорил министерот со синдикати или со некој свој собствен тим. Толку би имало околу ова моје излагање. Благодарам.